9-годишно дете почина на детската клиника во Скопје, откако претходно било донесено во тешка состојба од Штипската болница. Директорот на детската клиника Реџеп Мемеди вели дека детето било донесено во неповратна состојба, претходно било болно, а имало и цревна инфекција, дехидрирано со ниски параметри. 9-годишното дете кое почина на клиниката за детски болести во Скопје, во Штипската клиничка болница било донесено на 14 јануари, информираат денеска преку пишано соопштение од клиничката болница Штип. Детето е донесено на одделот за детски болести во јавната здравствена установа Клиничка болница Штип на 14 јануари во 18 часот во тешка општа состојба со засегната свест. Веднаш се реализирани биохемиски исследувања и компјутерска томографија на глава и поради тешката состојба со медицинска придружба, во 19 часот истиот ден детето е транспортирано до Универзитетската клиника Скопје. Починатото 9-годишно дете е од општина Свети Николе.